Победникот за наградата Best Buy Car of Europe за 2026 година ќе се знае набргу, а специјалните признанија од седумте категории кои Автобест жирито, составено од независни автомобилски новинари од 32 европски земји, ги додели, ќе им бидат врачени на победниците на ексклузивна церемонија која ќе се одржи во Виена на средината на март. Стела Ли, извршен потпретседател на BYD и претседател на BYD Америка, е новиот член на МЕН Бест куќата на славните, најдобрите врвни менаџери што ги има индустријата. Наградата Company Best 2026 оди кај Toyota за нејзините исклучителни перформанси и избалансирана стратегија. Sport Best 2026 ја освои Џеф Додс, кој како извршен директор на Формула Е ја подигна на ново ниво. Safety Best 2026 се доделува на Pirelli Cyber Tyre. Тоа е еден од првите интегрирани хардверски и софтверски системи во светот, способен за собирање податоци од сензорите во пневматиците и нивна обработка во реално време со електрониката на возилото. За Techno Best е избрана Super E Platform Flash технологијата на BYD. Новиот систем нуди врвни брзини на полнење со еднонасочна струја до 1000 киловати, способни да обезбедат 400 километри автономија. Адриан Ван Хујдонк, главен дизајнер на групацијата BMW, е најновиот член на Design Best Hall of Fame. Honda Prelude го понесе признанието A Star is Back. Наградите Smart Best и Eco Best ќе бидат објавени подоцна. Гледајќи напред, Автобест се подготвува за историска еволуција во начинот на кој се одлучува за автомобилските награди. За прв пат досега јавноста ќе се придружи на жирито во избор на најдобар автомобил според вредноста во Европа и три дополнителни нови категории: најдобар автомобил за корисници, најдобар дизајн на автомобил и најпристапен пакет технологии за автомобилите.